Становите во општина Центар нема да поевтинат, но во останатите општини е можно намалување на цените за некој процент, оцени денеска Андреа Серафимовски, претседател на Здружението на градежништво, индустрија на градежни материјали и неметали при Стопанската комора на Македонија. Во услови на намален обем на трансакции со недвижностите, како и зголемена понуда на станови, во иднина само квалитетот ќе ја определува цената на пазарот, истакна Серафимовски и апелираше до сите потенцијални купувачи да обрнат посебно внимание при купување стан во наредниот период. Досега побарувачката беше многу голема и се продаваа становите врз база на локацијата, а во следниот период само купувачите ќе ја диктираат цената на станот. Според Серафимовски, квалитетен стан секаде ќе биде скап. Ако станот, на пример, во Карпош е квалитетен, тој ќе си има цена. Поентата е зградите кои се помалку квалитетни, а сакаат да ја одржат цената по која се продава во општината, дека нема да го издржат тој тренд, укажа Серафимовски. Тој најави дека Здружението ќе одржува обуки кои ќе им помогнат на граѓаните да ја проценат вредноста преку квалитетот на материјалот, за што треба да побараат сертификат од изведувачот, број на паркинг места, зелена површина. Според одобренијата за градење во првите 4 месеци од годинава е предвидена изградба на 2150 станови, што е намалување за 29,64% во однос на истиот период лани, кога биле предвидени 3056 станови. Иако во намален обем, како што укажуваат од комората, изградбата на стамбени објекти и покрај големиот број непродадени станови продолжува.